Интересни и до крај неизвесни дуели ги очекуваат љубителите на фудбалот во третата фудбалска лига Исток. На програмата е 10-тото коло во кое Особово на свој терен ќе ја брка третата победа во новото првенство против незгодната екипа на Напредок Здравје од Радово. Средбата ќе се игра во недела во 13 часот и 30 минути. Осоговци во овој дуел немаат избор, бидејќи СНВ распродадоа многу бодови на стадионот Никола Мантов. Опцијата е по секоја цена да се победи, што нема да биде лесно со оглед на квалитетот на противникот. Па сепак, жолто-сините очекуваат дека со добро судење и ангажирана игра, па и малку поголема среќа во реализацијата, ќе стигнат до трите бода. По драматичниот натпревар со Беласица и последиците од него, Слога 1934 од Виница пречекува уште посилен противник. Тоа е составот на Академија Пандев, кој минатиот викенд го збриша Осогово со 3:0. Виничани со редуциран состав ќе се обидат да го изненадат фаворитот. Дури и бод од овој дуел ќе биде голем успех. Дербито на колото е мечот во Радовиш, каде лидерот Плачковица ја пречекува Беласица. Овој натпревар ќе привлече бројна публика од регионот, бидејќи Беласица е стар должник на Плачковица.